Нова година, нов ти, нели? Резолуцијата е да го средиш твојот физички изглед и се огледаш на некој јутуб ликој кој што со години го градат тоа тело, ама вежбајки со прекомерна килажа, ти све тоа можеш за 2 месеци. За 2 месеци и такво вежбање резултат ќе има само киропрактичарот кај што ќе заваши. Разбили се. Правилната изведба на вежбите не само што ќе те заштити од повреди. Плус ќе се изолира само мускулната партија која што ќе ја вежбаш. Не постои шорткат. Вежбај правилно и не измислуј, се е измислено веќе.